Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Што е тоа еколошки криминал? Значи, под еколошки криминал ги подразбираме сите кривични дела кои се однесуваат против животната средина. Тука се офатени сите поведенија со кои се загрозува животната средина и тоа сите екосистеми, вода, почва и воздух. Се разбира дека се офатени и други кривични дела, како што е да речеме мачење животни, кое што во нашата држава е исто така застапено, или пак илегална трговија со заштитени видови, опасен отпад, радиолошки отпад и некои други кривични дела. Значи, секое поведение на човекот со кое што се врши загрозување на животната средина спаѓа во делот на еколошкиот криминал. Она што е добро што нашиот законодавец има предвидено во кривичниот законник на Македонија една посебна глава 22 која што се однесува специфично само на овие кривични дела. И она исто така што е добро што во одредени членови на законот е предвидена одговорност не само на физички, туку и на правни лица. Дали ме слушате? Да, ве слушам. Да. Кажете ми, колку тежи тој? Има ли проценке? Вие сте професорка на безбедност, го работите ова подолго време. Многу пари се опрашање. Така, значи... Не зборуваме само за сечата да, на многу... дрвја. Да, да. Значи, овој криминал е доста сеопфатен. Меѓутоа, она што е проблем е што се наоѓа на маргините на обштественото реагирање. Тоа би значило дека некако на прв план се некои други кривични дела, а овој криминал не се застапува многу во постапувањето во криминалистичките истраги, за жал. Но како иде, се разбира дека многу голема сума на пари е во прашање, бидејќи наместо да се изградуваат одредени пречистителни станици, да се опремуваат депони, да се вработуваат луѓе, да се сервисираат филтрите на оджаците и така натака, сето тоа доколку можат, сторителите го користат и не ги исполнуваат тие стандарти за заштита на животна средина. Значи, имаме проблем со несправедливо на законот, затоа што, кажавте, има посебна глава, опфатен е тој еколошки криминал. Меѓутоа, имаме ли увид колку по тој основ се казнети, колку завршили во затвор, колку финансиски товар добиле, затоа што велите дека многу пари се во прашање? Значи, Завод за статистика на Македонија води детална евиденција во однос на она што е сторено кривично дело и ние имаме точна бројка на откриени кривични дела. Меѓутоа, доколку збориме од аспект на криминалистиката, јас би сакала да ја потенцирам таа така наречена темна бројка, која што се однесува всушност на сторени, а не откриени кривични дела. Сметам дека кај овој тип на криминал, темната бројка е многу голема, односно, повеќе се тие кои што не се откриени кривични дела, односно, оние кои што се откриени и процесирани. Доколку збориме за оние кои што се откриени и процесирани, и за кои имаме поднесена кривична пријава од страна на Министерството за внатрешни работи или инспекцијските органи, што е во поредок случај, да кажеме, оно што сакам да го потенцирам е казнената политика, а тоа е дека судиите израчуваат многу благи казни, кои што не се затворски, туку во најголем број на случаите се парични казни или условна осуда. Зошто е ова проблем? Ова е проблем затоа што во криминологијата познаваме специјална превенција и генерална превенција. Што значи специјална превенција? Тоа значи, ако го казните сторителот со висока казна, тој може да не го повтори делото, оплашен од последиците од казните.
Но, доколку казната е блага, тогаш сторителот повторно го сторува делото и се јавува како рецидивист, односно повторник. Единствена казна што сторителите ја сметаат дека е казна за нив е всушност одземањето на средствата со кои што го сторуваат делото, а тоа се трактори, камиони, моторни возила, моторни пили и така натаму. Значи, тука е поголемата материјална, условно да кажеме, казна за сторителите, додека судската казна е многу блага. Вториот сегмент на превенцијата е генерална. Тоа значи, ако вие делувате превентивно кон конкретните сторители, ќе делувате превентивно и во целото општество. Тоа значи дека останатите лица, кои што би сакале да го сторат тоа кривично дело, а гледат дека сторителите се строго казнети, може би ќе ги одвратиме од сторување на тоа кривично дело и ќе делуваме превентивно. Но мојот акцент сакам да го ставам на пустошењето на шума од аспект дека во најголем број на случаи го сторуваат организирани криминални групи кои што не можат да делуваат на територијата на земјата доколку не се поврзани со коруптивен начин со некои од безбедносните служби и органи. Затоа што станува збор за голема количина на илегално сечена дрвна граја. Да, се споменува некоја сума 20-25 милиони евра годишно. Да, цифрата е многу голема и во голем број сторителите се организирани криминални групи, чија цел е противправно придобивање на материјална имотна корист. Додека оние останатите сторители кои што се од екзистенцијални мотиви, значи кои што се сиромашни не може да се приуштат на друг начин домашно грејење, тоа е многу мала бројка од статистиката на сторителите на кривични дела на пустошење шума. Професор, ќе се вратиме кај судиите. Несериозно го сваќаат, значи не станува збор за убиства, за тешки кривични дела, и овие се тешки. Ние сме навикнати на сосема други приказки од судските анали. Еколошки криминал по инерција не го сваќаат сериозно или станува збор за врзан систем некој, пак доаѓаме до корупцијата. Јас сметам дека обвинителството и судството како клучни органи во правниот систем кои што ги процесираат кривичните пријави за еколошките кривични дела се недоволно едуцирани во тој поглед во однос на последиците, во однос на сериозноста на кривичното дело, во однос на последиците кои што се сторуваат врз животната средина и така натаму. И сметам дека со нивна подобра едукација би ја сватиле тежината на овој тип на криминал и може би би ја промениле својата судска практика. А само еден сегмент да им кажеме, ако после поплавите 2016-та не сватиле колку е сериозно тоа, влијанието на бесправната сеча, неконтролирана на појавата на поплавите, човечки жртви имаше колку близу 30, ако тоа не е доволен момент за да го сватат сериозно еколошкиот криминал, тогаш не знам што друго да кажам. Професорке, како се справуваат во другите држави поразвиените? Или таму нема потреба, нема бесправно сечење на дрва, затоа што користат други алтернативни енергетско ефикасни извори на грејење? А не се крадат дрвата заради тоа што не се ни користат за огрев? Напротив, сметам дека секаде присутен овој тип на криминал. Може би не го горат дрвото, меѓутоа, еве замислете, имам илегална трговија на махагони дрво во Британија, каде што се користи може би за изработка на мебел. Еве во текст се следиме на медиумите, пустошење во Бразил во големите амазонски шуми и така натаму, што значи дека тоа е присутен проблем. Меѓутоа, нивните служби се справуваат со ова. Еве еден пример, Скотланд Јард, кој што делува во Велика Британија, има посебен одел за превенција само на еколошки криминал. Значи, не зборуваме за справување и сузбивање, за инспекторски одели и така натаму. Туку одел за превенција од овој тип на криминал. Јас во текот на целото моје истражување на овој криминал се залагам
во Министерството за внатрешни работи во Македонија да се формира еден посебен одел за еколошки криминал, кој што сметам дека ќе биде голем допринос за откривање на овие кривични дела. А се разбира, во странските искуства ни говорат дека имаат и зајакнати инспекцијски служби со уредени стандардни оперативни процедури на постапување и ефикасна борба со еколошкиот криминал. Постојат таму шумски полиции, значи вие асистирате некој комплементарен пристап и поголема тежина префрлање во Министерството за внатрешни работи. Да има посебен одел во Министерството, меѓутоа без сите чинители, да речеме Државен инспекторат за заштита на животна средина, инспекторатот во Министерството за шумарство, шумската полиција и така натаму, без системска организирана, континуирана акција во текот на целата година и во текот на целата територија на Македонија, нема да можеме да имаме успех. Пример, акција Гора, која што реализира МВР, е ад-хок акција, која што не трае цела година, од една страна. Од втора страна, шумската полиција, според мене, не е доволно бројна, треба да се збогати и со човечки ресурси, но и со технички ресурси. Зошто го кажувам ова? Затоа што шумската полиција често побарува интервенција од Министерството за внатрешни работи во нивното делување на терен, бидејќи имаат потреба од испомош. И само да потенцираме за сериозноста на потрошењето на шума, што право се нарекува шумска мафија, овој дел на криминалот, бидејќи како што многу добро во овој дот вашата колешка презентираше, двајца шумочувари од Кумановски Кости од регион беа лишени од живот. Значи, беа убиени кога одеа на терен, вршејќи ја својата службена служба и должност. И еден шумски полицаец на планината Китка. Тоа значи дека имаме сериозни сторители кои што не се лишуваат да употребат огнено оружје со цел да не се деконспирира нивната криминална активност. Постојат различни видови на корупција. Меѓутоа, ние во ниеден момент не кажавме дека само Министерството за внатрешни работи има припадници кои што се корумпирани. Прво да се разјасниме дека не се сите припадници во МВР корумпирани. Меѓутоа, постои еден дел кој што е во спрега со сторителите на тешните дела. Во делот на, јас би рекла така, наречениот модус операнди или начинот на извршување на кривишните дела, и воопшто не навлеговме во таа сфера да ги објасниме кои се сите начини за кои што се врши ова дело. Слушателот е потполно во право. Дали и во класификацијата на дрвната граѓа има одредени проблеми? Секако дека има и можност за измама. Ние во еден момент не спомнавме дека како модус операнди се јавува, например, класификување на документи. Добивате дозвола за сечење на, да речеме, 15 кубици, со додавање на една нула, тоа станува 150 кубици. Во тој случај имаме соработка со шумочварската служба, што исто така може да биде корумпирана од страна на сторителите и заедно да го вршат тој тип на криминал. Значи, начинот на извршување, или, што велиме ние во криминалистиката, модус операнди е многу специфичен, и никогаш еколошкото кривишно дело не оди само за себе. Туку најчесто е поврзано со измама, со класификување на документи, а на крајот на криштата и на перење пари, бидејќи тие пари треба да влезат после во економскиот тек на државата. Така што проблемот е многу специфичен и пак ќе кажам, не само Министерството за внатрешни работи, туку јас ги наведов и шумската полиција, инспекторатот во шумарството, Државниот инспекторат за животна средина и многу други инспекцијски служби треба да бидат богатени со адекватен број човечки ресурси и со технички средства. Само да му кажам на гледачот, слушателот, дека мојата докторска дисертација беше на тема посточење шуми и јас ги поминав сите шумски полиции во Почаништи, во Ландово и во тој дел на Македонија.
И многу добро сум запознаена со проблемите на финската полиција, со работниот стаж, со условите за работа, менување на вистините во текот на еден ден, дали има потреба да има верифициран стаж, така натаму и така натаму. Има многу голем број на проблеми што се јавуваат тука. И заради тоа велиме дека е потребно на сите нивоа континуирано решавање на проблемите со цел успешно решавање на проблемите. И како што беше кажано на почетокот, јас би завршила дека е потребно специфични мерки за откривање на овој криминал, бидејќи навистина е сериозен, а за сериозниот организиран криминал може да се открие само со примена на посебните истражни мерки. Така што беше кажано и за несоодветност. Прекршочните казни. Вистина ли е 3000 евра, дали се 10 кубици или 10 камиони, иста казна, а тие суми со пред година дена, кога генерално се намалени прекршочните казни. Значи, и овие суми спаѓаат во тие намалувања. Значи, сега се уште помали. Во моментот не можам да ви кажам прецизно, треба да проверам правилник за прекршочните. Меѓутоа, една разлика само се прави во делот на кражба и шумска кражба. До 1 кубик дрво е обична, се смета кражба, а над 1 кубик се смета дека е нели пустошење шума или шумска кражба. Е сега, над 1 кубик и тие габарити кои што стануваат збор, треба да видиме висината на казната и постапувањето. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.